вакво подкастрување се добие макар едно обеќање од политичари, у овој случај дека ќе се направи нов театар у Куманово, вреди да се одгледа. Да се надамо дека партија ќе го кандидира за градоначалника Атину и дека сви ќе си живимо среќно до крај на живот, односно до нови избори. Jer mi smo ljudi cigani, sudbinom prokleti. Uvijek neko oko nas dođe pa nam prijeti. Атина, богињо рата и мудрости, и што уште беше? На знаење. Па да, меѓутоа главните особини се тие, на борбеноста и на мудростта. Се родивте во Пробиштип? Така да. Како? Всушност, целото мое семејство е од Пробиштип, од таму сме по потекло и татко ми на некои своји млади години, а јас сум имала 3-4, сестра ми само 2, одлучил, она што би рекле комшиите Срби трбухом за крухом, да побара подобри можности во Куманово, тука добил работа, тука се преселил, така да јас сум родена од Пробиштип, меѓутоа се сметам Кумановка, затоа што овдека живеам повеќе од 50 години. Атина. Цел свој живот. Ви го дале името Атина, а да се воделе по божествата во Грчката митологија. Во грчката митологија, да, меѓутоа да се воделе по римската, вие би биле Минерва. Да, веројатно. Да. Си го сакате ли името? Да, иако во дел од нашата блиска историја имав и известни непријатности поради името. Значи, во периодот на проблемите со нашето име, името на државата и сета таа битка, одредени политички структури и запалени глави сметаа дека со тоа што носам името, автоматски сум поборник на грчките интереси, дека сум предавник, дека што сум Атина, сигурно не сум македонка. Така да имав известни непријатности, дури закани, претења по Facebook, по социјалните мрежи, меѓутоа ни тоа не ми го смени впечатокот и задоволството дека имам оригинално и убаво име. Инаку, тоа што е интересно, мојот кум е всушност мојот татко и не сум го добила името ниту по главниот град на Грција, ниту по грчката Божица, туку сум добила име по тогаш многу популарната, актуелната пливачка Атина Бојачи. Татко ми во тоа време престоила во Охрид, Атина била многу популарна, го препливала Ла-Манш или пак година дена потоа. Во секој случај многу актуелна на овие простори, популарна пливачка и целото семејство Бојаджи и незиниот брат. И така размислувал дека ако му се роди девојче, јас сум прво дете во семејството, ќе се вика Атина и така сум го добила името. Сте можеле да бидете и Софија и македонка, тоа, Зошто да не? но сепак името се врзува со идентитетот на личноста. Вие го носите добро името Атина. Се надевам и особено реков заради посвежите, иако не беа толку свежи, 20 на години траја, меѓутоа особено последните години, не беше толку популарно, особено во овие наши северни краишта, меѓутоа има Атини, ама повеќе јужно, со границата со Грција, во Гевгелија, Битола, Охрид. А колку што разбрав, после многу години во Куманово запознав една Атина која се омажи во некој друг град, не е веќе во Куманово, а сега се роди едно мало бебе на еден мој колега адвокат и многу ми е драго што ви го дали името Атина, двајца сопружници, двајцата адвокати и планирам да ја посетам малата Атина. Се надевам дека исто така како незините родители, можеби еве и како сограѓанката, исто така ќе биде символ на борбеност, на праведност, бидејќи јас сум правник по вокација со положен правосуден испит, не суден адвокат, иако никош не се знае. Магистриравте ли административно право? Не запишав, меѓутоа не магистрирав, се втурна во политиката и така да тоа ми е една незавршена обврска, која ќе треба да ја довршам, а исто така и адвокатурата остана неисполнет предизвик, меѓутоа може да се случи многу скоро, зошто да не.
Сметам дека никош не е досна, дури дека треба да се прават промени во животните циклуси. Јас сум долго време во сферата на равномерниот регионален развој, долго време во локалната самоуправа, што не значи дека ќе го напуштам тој делокруг на делување, било политичко, било професионално, меѓутоа до крајот на мојот работен век сметам дека треба да се опробам и во адвокатурата. Одлично. Мора, сега ќе ви прочитам нешто, ве молам да го идентификувате. Мора да ги ослободиме институциите од канџите на политиката и партиите, за да младите имаат компетитивен мерит систем и на тој начин да се вработуваат и напредуваат, за да ја издигнеме експертизата на заслужено ниво. Дали имате представа кој од нашите политичари во денешно време, поточно неодамна, го има изјавено ова? Ако ми одговорите точно, имате право да побарате хинт, само еден, ќе ве водам во некоја бања, во североисточниот регион, во село Тополовик, Кратовско. Со задоволство би одела во било која бања и во нашиот регион и пошироко во државава, дури надвор од неја. Со годините спа центрите, бањите, популарните начини на релаксација се поприлични, меѓутоа иако ми е многу позната содржината и со задоволство јас би ја подпишала лично, навистина не се сеќавам кој изјавил, меѓутоа кој да бил и од која политичка опција потполно го поддржувам и мислам дека тоа е вистинскиот пат, навистина институциите така да функционираат, да не бидат оптоварени со партиските, условно кажано војници, со вработување исклучиво по партиски вклуч, туку конечно нашите, како што кажал авторот на таа изјава, нашите млади луѓе да бидат вработувани, да го најдат своето место под сонцето, својата шанса за кариерен развој, исклучиво по мерит системот, по своите компетенции, по својот бекграунд, по своето образование и по она што ќе го покажат и во текот на работниот процес. Се разбира дека политичкото искуство, политичката заднина исто така има своја тежина, значи не е сеедно дали некој доаѓа исклучиво само од училишни студентски клупи, а некој веќе се вклучил активно, придонел во политичкиот процес и се разбира, зависи зашто се аплицира и конкурира, и тоа има тежина, тоа е драгоцено искуство и не само во рамките на политичкиот живот, туку младите луѓе вклучени и во политичките партии навистина и се социализираат и осознаваат повеќе за животот, за светот, се стекнува со одговорност, со општествена одговорност, со лична одговорност за процесите, биваат од мали нозе вклучени во процесите на одлучување недоволно. Лепат плакати, кој повеќе ќе залепи тој, повеќе има шанси да се вработи. Знаете што, не е баш така, не оди тоа таква равенка, 10 плакати, 10% повеќе шанса за вработување, не баш така. Меѓутоа, како што и во една работна организација, фирма, компанија, почнувате понекогаш, дури ако сте син на собственикот на фирмата, ако ништо така ви барем гледаме така во американските филмови, почнувате од фотокопир и ги поминувате сите скалила. Еве дури јас сум била волонтер во основниот суд во Куманово. Нема таков е процесот за сите. Нема оделение кај што не сме поминале од најосновните, од доставувањето на поднесоците, на писмената, на приемот на пратките, па се до работа на најискусните судија со претседателот на судот, така да и лепењето плакати и оној технички дел на организација на настани, на митинзи, на водење на кампањи се е драгоцено искуство и треба да се помине тој процес, меѓутоа не да мора да се почне од некаде, па макар од партија. Макар и од партија, зашто да? Или пак од невладина организација како што е во мојот случај. Јас на пример многу доцна се вклучив во можеби непознат факт за кумановчани или кумановци, тука се уште има меѓу лингвистите дилема што е правилно, едни сметаат кумановчани, едни кумановци. И тоа е правилно, дозволете ми да ви кажам дека и секогаш се пишува жителите на градовите се пишуваат со мала буква и тоа да го расчистиме. Жителите на градовите, припадниците на нациите, апсолутно. Добар ден. Извинете, само да го навестимо бубица. Кажете одлични. Одлично. Кажете сте. Одлични сте. Фала ви. Продолжите со снимање. Сакате нешто за пиење, за едење? Па една вода. Може. Кумановска. Кумановска. Од чешма, добра е. Две води. Две кумановски. Две кумановски. Што правите кружен теков дека нешто? Имамо си кружен ток, новки имамо сега, па малце да го представиме. Добро, жена го организира со браќе. Одлично. Многу сум среќен. Ке се повртимо малце у круг.
Но не ми одговоривте на Што не прашањето беше муабетот, додека не... за партиите, дали треба младите да почнат. Така, јас ви кажав, Многу еве, критики да. во последно време има зошто воопшто да постојат УМС. Ќе проговориме и за УМС, тоа е подмозок на нашата конкурентска неголема партија на ВМРО ДПМН, нашите се СДММ. Да, зошто млади сили да постојат? Меѓутоа, да го довршам, сега се сетив пред да влезе вашиот колега, дека говорев за моите почетоци, всушност и уште од времето на социјализмот, својот активизам го започнав тогаш во така наречените општествени организации, кои се пандан на сегашните невладини организации. И потоа, веројатно затоа што бев во дилема дали ќе се занимавам со новинарство, бев ваша поранешна долгогодишна колешка, дали ќе се бавам со право или со... И така се отргнав од политиката, дури подоцна, после долги години активизам невладин, кога сватив дека и многу поискусни, и многу по-еминентни припадници на владиниот сектор, кога доаѓаат до одредено ниво, до одредена бариера и сваќаат дека промените тешко се случуваат, освен кога е тоа масовно и баш како е кај соседите можеби кои пумпаат, и ќе видиме таму како ќе се случува, дека сепак политичките партии, политичкиот живот, учеството, преземањето на политичката одговорност е патот за промени, полесниот, побрзиот. Така да и младите луѓе може да почнат во политичка партија, зашто да не можат во невладин сектор, можат во клуб, во спортски клуб, можат во неформални организации, само нека не лутаат безцелно и без никаква ориентација, без никаква преокупација, бидејќи тоа е погубно, особено за свежи, млади умови, полни со знаење, со ентузијазам, нека го канализираат некаде и во политичка партија, соодветно на нивните убедувања, идеолошки потреби, ама не како услов, како што споменавте пред малку, затоа што треба да се вработат или тоа е патот, така им кажале, никако. Ниту затоа сум се вклучила, дури прво се вработив, па потоа се зачленив во политичка партија, исто факт што е непознат, така да сметав дека ќе се бавам во животот исклучиво со право, дека и така и би требало, и формално е така, и во нашето судство, во правосудниот систем, вработените, судиите, носителите на правосудните функции не се членови на политички партии, имаат своја политичко убедување, интимно секој има, секој граѓанин, меѓутоа не смеат да бидат активни учесници во политичкиот живот, меѓутоа наидов на бариери многу одамна, така да иако бев успешен волонтер во Основниот суд во Куманово, кога требаше да се вработам, ми кажаа дека не можам онака меѓу редови да бидам примерна, затоа што сум со петокрака на чело. Јас протестирав, како тоа со петокрака, јас не сум ни член на ниедна политичка партија. Ти си стара партизанка, стара комуњарка и не ме вработија, така да јас си продолжив во невладиниот сектор. Со задоволство би кажала, имаше периоди, и ти си бил учесник во таков вид на проекти, кога има добра работа, има средства, има и кога има штама, кога има празен од, меѓутоа тоа е драгоцено искуство, драгоцено вмрежување, популарен NGO израз, меѓутоа тоа вмрежување или тоа поврзување, конектирање со луѓе од различни професии, профили, од различни националности, држави, земји, тие сознанија воопшто за светот, за политиката, за општествениот амбиент, тука, околу нас, во регионот, во светот, се безценети, драгоцени и ниту една класична позиција во компанија, во државниот систем не може да ги надомести. На добар пат сте, да не кажам на прав пат, што сакате да се вратите на правото. Не може човек да ве надзбори, би биле одличен адвокат. Знаете зашто ве прашав кој ова, чиј цитат е ова? Чиј цитат е? Затоа што ме интересираше, не ми побаравте хинт, рековте што рековте за овој цитат, ме интересираше друго, ако ви кажам дека неодамна го изјавил истово премиерот, сегашен Мицкоски, Да ви кажам и помислив на него. Дали би, колку имате предрасуди, социјалдемократски, да не речам. Левичарски, не. Левичарски. Значи, јас ви реков, јас со задоволство би го подпишала, кој да го изјавил. Без да знам, Инаку... не се сетив. Ме подсетуваше, така да секој чест поен плюс за премиерот, ако го изјавил, а иако смета така. Не, премиерот не го изјавил, ова го изјавил лидерот на СДСМ, Венко Филипче. Ете тоа што покажува дека сличните умови слично мислат, да кажеме. Меѓутоа не би се изненадела навистина без предрасуди и Христијан Мицкоски ова да го изјавил. Впрочем, ова тенденција за вклучување на мерит системот, за намалување на партизацијата во општеството, особено во државните институции, мислам дека сите лидери на политички партии се повеќе го застапуваат,
Сега колку се искрени во тоа, главно се искрени, меѓутоа Мене ме интересира Да. вие колку сте искрени во политиката. Јас лично. Да. Па јас сметам дека максимално едно од поискрените. Ако би се прашувала јас, меѓутоа вие треба да цените и граѓаните и моите бирачи, моите гласачи. Да. Она што го изјавувам, Ке она што имаме ли прилика да цениме доколку се кандидирате за градоначалник на Куманово на следните избори? секако ќе имате. Како и во досегашните мои кандидирања, реков за разлика од Не, дали ќе ни дадете шанса да ве процениме како иден градоначалник? Отворено е прашањето. Јас со задоволство би ви дала шанса, меѓутоа останува, процесите уште не се завршени. Пред се мојата политичка партија не го завршила тој процес. Во процес сме на мерење на јавното мнение, иако малку се подзапреа сите тие и внатре-партиски процеси, па и државни и општествени, со овој немил трагичен настав во Кочани, тоа не. Сите не трогна, сите не помести од секојдневните активности. Се случи страшна трагедија, која не освести можеби за многу аномалии и дај Боже да извлечеме барем некаква поука од овој немил трагичен настан, меѓутоа полека животот се враќа во нормала, па сходно на тоа и овие процеси на ова, да се вратам на тоа што ме прашавте, значи ќе бидат, верувам, овој пат порано завршени, мерењата на јавното мнение, на анкетите, на партиското расположение и дека многу порано овој пат ќе ги имаме кандидатите за носителите на оваа позиција градоначалник на општините и на советниците, а не како што вообичаено се правеше, особено за големите општини, во 5 до 12 или неколку дена или ден-два пред законскиот рок, а тоа е некаде во септември. Тоа сметаме сите и мислам дека ќе обстоиме на тоа дека е предоцна, дека и за тој некој кандидат, не се надевам јас се надевам дека јас тоа ќе бидам годинава во оваа општина, да има време и да се подготви, да се представи соодветно пред граѓаните, да ја конципира својата програма за идниот 4-годишен развој и живот во општината, така да сметам дека ќе бидат интересни овие локални избори. Ако бидам јас тоа, ќе имате прилика сите вие како бирачи, како гласачи, уште еднаш да ја процените мојата искреност и колку соодветствува она што го ветувам, иако не сум тип тоа, пред малку почнав да зборувам, што многу ветува. До сега малку ветував, ма сашто Време еден да. кружен ток и вие ќе ветите сега, немојте така. Да, делува убаво, вака шарено, интересно. Сте забележале ли дека за нашите истомисленици мислиме, како најчесто мислиме дека се многу паметни луѓе? Па, нарцизмот се провира, можеби, ако се веќе истомисленици. Веројатно има некаква логика, не знам, не сум толку... Политички бевте истомисленик со сегашниот градоначалник на Куманово. Како За жал или за среќа никош не сме Не ми били давајте, ве истомислени. молам, политички одговор. Не, ќе ви кажам и подетално, никош не сме били истомислени. Не ми давај, Бевме од иста политичка партија, никош не бевме. не ми давај, кога ќе кажам не ми давајте, ве молам, политички Добро. одговор, мислам на следново прашање. Не важи тоа само за Димитриевски прашањето. Како сте можеле да бидете истомисленик со вашиот некогашен лидер и некогашен премиер Зоран Заев? Ме интересира Добро. подлабоко, лично, вие, како сте се чувствувале не само после некој гаф негов, како сте се чувствувале кога сте знаеле длабоко во себе си дека не само што не изговара, туку не ни прави добри работи. Дали нужно, ова го велам затоа што неодамна си пукавте во нога и тоа од вас не очекував. Кога рековте дека тогаш сме били на седница на совет, на последната седница на советот. Кога рековте за Димитриевски, па тогаш сме биле социјалдемократи, ние сме подпишале заедно за катната гаража. Пукање во нога, Атила. Го објаснив јас тоа, ако прочитавте на социјалните мрежи, нема го објаснив. потреба да го објаснувате сега тука политички во овој момент. политички, тогаш го објаснив на Како човек. граѓанинот, да, на граѓанинот. Можете да се сложите само поради социјалдемократија, Не, само беше поради така. идеологија, Не беше така, тоа- само поради истомислениците. Не, никош не било така и тоа беше Јас никогаш од вас лично не слушнав дека Зоран Заев не ја води Македонија на прав пат.
Јас никогаш од вас Јас никогаш лично. не сметав ни дека е водел на погрешен пат. Да се навратиме на овој гаф или не знам недообјаснетост на последната седница, а Не тоа велам дека не сте дообјасниле. не бев дообјасната тогаш затоа што многу работи зборував и тука не го дообјаснив, а потоа ми реагираше на граѓанка на социјалните мрежи на Facebook и таму дообјаснив. Значи тогаш не го кажав зошто, не само заради тоа што сме биле од иста политичка опција, значи за жал и така и треба Го пропастивте центарот на градот со таа катна гаража. Многу процеси што се одвиваат за сцената не можете да ги знаете и не треба да ги знаете. Всушност на крајот се гледа финалето за многу проекти на кои на крајот доаѓавме до некакво аминување или гласање, водевме сурова, тешка, напорна битка токму со и тогашниот и сегашниот градоначалник. Меѓутоа она што не го докажав тогаш, а го напишав е дека го поддржавме на крајот, иако не ни се допаѓаше, барем естетски, па ни функционално го поддржавме затоа што ни беше прикажано. За Трна партија Атина. Не за Трна партијата, затоа што тогашниот градоначалник ни го представи и тоа го говореше не само нам. И јавно го говореше дека тоа е времено решение, тоа е монтажна, демонтажна гаража, монтажна, цело време инсистираше. Секајам му чест на моќта на убедувањето тогаш. Цело време инсистираше и имаше и други некои логички објаснувања. Например, првобитната идеја беше дека таа нова гаража, факт е дека ние и сега и тогаш се соочуваме со недостаток на паркинг простор. И неговото објаснување кое држеше вода тогаш и некаква логика дека сите бевме на мнение дека требаше да биде позади комплексот Сума, меѓутоа баш од безбедносни причини, не да Боже пожар, достапност на пожарна, на амбулантни возила, тие така наречени тунели и невозможноста за флуктуација на повеќе возила, тоа беше отфрлено и ова беше представено и пред нас, додека се договаравме дали ќе оди и пред граѓаните како времено решение, кое времено во одреден период ќе го намали проблемот со недостаток на паркинг простор, а потоа ќе се изнајде посоодветно, никогаш не се изнајде, не се демонтираше, така да излезе дека се е дел од една голема шарена лага. А да се навратам дека не избегнувам на тоа, значи воопшто не се согласувам дека не сум била истомисленик со некогашниот председател на партијата, напротив, сметам дека такви храбри чекори превзема таков ризик што ретко кој политичар во последниве години превзема, особено со борбата околу решавање на долгогодишниот проблем, со името, со спорот со Грција, со рушењето на режимот, со сите обиди за реформски процеси, а околу оној дел, лингвистот во мене, естетичарот, влюбеникот во книжевноста, во чистотата на јазикот, навистина се бунтуваше. И капацитет интелектуална Атина, немојте сега ве молам. Не зборуваме сега да му најдеме граматички грешки на Заев. Единствено тоа ми капацитет. Зборувавме за лукави луѓе, и зборувавме за и за наивни луѓе. Вие сте наивни, а тој беше лукав. Не, единствено не бе во прилика или па не сум се сетила, не сум била во прилика да му кажам премиере, ве молам кога ќе одите друг пат дали во Србија, говорете се македонски. Значи, тоа што живеел и што помалку англиски. Ама англиски па не би кажала, да ви кажам, баш ги следам и други. Садунама. Така е. Англиски дека има нови трендови и сите говорат помалку или повеќе некој индијански, битно е да се разбираат. Тој се повеќе некој добро ве сега, не можам на експерт како вас сигурно кај вас се бунтува нешто, кога не како што кај мене што се тука нешто ми оди, кога нашите актуелни политичари кои претендираат да бидат интелектуалци, на пример, мешаат ова и ова, среден и женски род. За одредени и сегашни министри, и сегашни сем. Што е разлика? Во родот. Ова и ова е женски род, ова е среден род. Некој поја. Ова цвеќе од цвеќара Мерси е прекрасно. Оваа жена исто така е прекрасна. Да, кона варијат, кој ја разберам. Североисточен плански регион. Така е. Го сочинуваше сопштено. Дали има план за културата во планскиот регион, североисточниот? Североисточниот регион подготвува и стратешки документи во повеќе сфери и подигнување на развој има и во делот на културата, меѓутоа не е класичен изготвувач на планови, само план во културата, план во економијата, се туку повеќе се имаме и 5 годишни, 10 годишни, повеќе годишни документи на територијата на целиот регион, кои за оние ваши гледачи кои не знаат, го сочинуваат општините Куманово, Кратово, Кривопаланка, Липково и Старо Новоречене.
Меѓутоа, за жал, како најнеразвиен регион од сите 8, се повеќе сме сконцентрирани на колку толку подигнување на степенот на економскиот развој, на подобрување на инфраструктурата, а се разбира и на подигнување и на капацитетите во културата, во туризмот, во развојот на. Дали младите се доволно вклучени во носење на одлуки во вашата институција? Нашата институција е владина институција и не е политичка институција и За младите зборувам. Да, и ги инволвираме и младите, значи во периодите тие циклични кога изготвуваме стратешки документи, секогаш има представници на младите луѓе, директно преку одредени младински организации, невладини, индиректно преку представници на одредени сфери во училиштата, во општините. Меѓутоа, реков, не е ова класичен, ние не сме второстепена локална самоуправа, како например во Албанија, во Бугарија, не е тоа на ниво на регион кој има политичка власт, туку повеќе во планирање, во изготвување на проекти, и сметам дека се видливо е присуството на. На кој начин може некој млад, доколку сака некако да придонесе во вашата институција или во вашата работа, на кој начин може да се вклучи? Има ли системи, има ли формулари, еден документ што фали, нешто? Како да ви кажам, ние сме повеќе сервис, ние конкретно Центарот за развој на Североисточниот плански регион е сервис на општините, на невладиниот сектор и на граѓаните. Млад човек може да дојде со своја идеја. Младите се младите, секако може да дојде да изложат своја идеја, свој план, своја тенденција, меѓутоа конечната одлука пак ја носат политичките елити, затоа што 6 градоначалници на овие 6 општини што го сочинуваат Североисточниот плански регион, го сочинуваат тоа тело кое на крајот минува ги носи одлуките за приоритетните проекти, се разбира и тоа не го прават и тие исклучиво автоктоно, туку во консултација со своите служби, со општините. Се надевам дека ги консултираат и младите. А директно кај нас, сме имали обуки и каде биле вклучувани младите луѓе, подигнување на одредени капацитети, одредени вештини и вклучување во одредени. Што мислите, што ние треба дали треба ние како Кумановци да направиме? Што мислите, дали тоа ќе одговара? Имам некој проблем со бубица. Дечки, кој го исклучи бубицу? Заради вие почнавте со цензура? Зарем и овде? Не ви исклучуваат само вас на седници на Совет. Кај отиде свет? Отиде, сега ќе ви кажам каде. Отиде во вокабуларот градење капацитети на локални заедници, откривање на развоен потенцијал и стимулација на бизнис сектор на вкупно 75 жители на километар квадратен, колку жители живеат вкупно во североисточниот регион. Што, нема да кажам, направивте вие со големо В, значи ве персирам, или вие со мало В, сите во Центар за развој на Североисточен регион, ке речам, односно ке прашам, зошто не направивме ништо поконкретно? Знаејќи дека во Скопје има 9, ако не се лажам, пречистителни станици за отпадни води, а во целиот регион само 2. Тргнувајќи од тука. Зошто, прашањето е, не направивме ништо повеќе? Со младите или без? Знаете што, и покрај тоа што рековте, Скопскиот регион е најразвиен и пола Македонија во Скопје всушност, меѓутоа тоа пак е обратно пропорционално со средствата што ги добиваат. Ние како најнеразвиен добиваме најголем процент на средства и не дека не е направено. Голем дел проекти кои ги сретнувате по градот, по регионот, може би не сме направени доволно во промоција. А ти само гледаме обуки, работилници. Тоа е така наречен мек дел на проектите. Речиси немаме проект што нема инфраструктурен дел. Ја читав развојната програма до 2026 година. Добро. Една од мерките за она што го спомна дипломиран колегата дипломиран келнер. Добро. Кластери за туризам. Какви се тие кластери за туризам? Во Североисточен регион. Знаете што, во многу сегменти. Кластерското организирање, тоа е терминологија превземена повеќе од стопанските комори, од организациите на работодавачите, па и синдикалните организации, се всушност еснавско здружување. Значи, ако се каже кластер туризам, кластер пчеларство,
реков терминологија превземена можеби од некои други регионални документи, се мисли на тоа поврзување на туристичките работници, на работниците во вработените, службениците во општините, развивање на туристички потенцијал, затоа што не е дека е мал и не е дека немаме што да понудиме, ама секогаш недоволно промовирано, недоволно изложено, а и за жал не е доволно и само да има и промоција и добра волја, без соодветна инфраструктура, без соодветни други услови. Една од главните мерки ви беше во развојната програма, се уште ви е, затоа што е тековна, организирање на снимање на состојбите на теренот. Мерка број 1, мерка број 2, организирање на обуки и патувања во странство, да се види каква е ситуацијата таму. Немаме ние континуирано тоа веројатно се мисли на конкретно, ако мислите на тоа, на кластер туризам или не знам на кој конкретна цел или проект. И за земјоделие, и за знаете како кога некој млад човек кога би се заинтересирал, дај Боже да се заинтересира, да повеќе да ги чита јавните набавки, развојните програми, чисто да го најде своето место како за да придонесе, како што самите рековте, во развојот на целиот овој регион. Да се пронајде себе си. Да се пронајде себе си, дали како IT менаџер, зошто да ги извезуваме ако ги имаме доволно. Кога еден таков човек би ја прочитал развојната програма, околу 200 страници, да речеме, колку што се сеќавам, би имал впечаток, тоа е моje мислење, дека е copy-paste развојна програма, затоа што се само мерки, затоа велам нема ништо конкретно. Па не баш така, мора да има, тоа е така, секој стратешки документ така се концепира. Од целите, па потоа начините со мерките, повратните ефекти и мерливоста на тој начин, евалуацијата во одреден период. Значи, секогаш кога планирате одреден развој, создавате задачи, начини низ кои тоа ќе се имплементира, дури потоа, ние имаме годишни програми, годишни приоритетни листи, тоа се конкретизира. Дали ќе биде во изградба на одреден парк, пречистителна станица, мини, не знам, техничка документација имавме дури за ски центар, за развивање на банјскиот туризам, патеки, велосипедски, за одредени спортови, еве промоција кај нас доста актуелно на Бислинската клисура, во регионот имаме многу такви туристички потенцијали, Кален камен и искористувањето всушност на добрата геостратешка положба на овој регион на крстосница меѓу коридорите 8 и 10, така да ако и не можеме да се пофалиме со некој подолготраен туризам, барем попатен се повеќе се развива. А промоција никогаш доволно, едукација никогаш доволно. А пари доволно. И пари никогаш доволно, особено во се посиромашна земја, а ние живееме во најсиромашниот регион, во една слабо растечка економија, би кажала, спротивно од она што нашиот премиер говори дека сме најбрзо растечката економија, и во средина на светските трендови на миграција на младите луѓе, независно, дури би рекла, од економските потенцијали. Економската неблагосостојба, туку криза и рецесија, тоа го забрзува, меѓутоа независно од тоа се новите трендови, младите луѓе не може да ги задржи понекогаш ни доброто работно место, ни доброто обкружување, бидејќи предизвикани да се докажат, да прошетаат, да видат, да се опробаат. Што добро работно место? Дали вашиот син е задоволен со личниот доход? Дали тој има 500 евра плата? Мојот син е невработен, попатно кажано, работи одредени проекти и сам не се снаоѓа. И за него ли викат од комуњарску фамилија, нема да га запослимо? Па не, тој заврши, магистрираше уште пред 5 години, значи во времето кога тој магистрираше, ние бевме и на централно и на локално ниво, меѓутоа јас сум од тие таква сорта на политичари која апсолутно смета дека нивните членови на семејството не дека не треба да бидат први, туку треба да бидат апсолутно последни на списокот за вработување. Меѓутоа тоа некојаш ми се враќа како бумеранг, бидејќи ете, власта се менува и оди. Независно од тоа, сметам дека и мојот син, како и многу млади луѓе, со своите капацитети, со својот потенцијал, ќе си го најде своето место под сонцето, па и не мора да биде тоа државна институција. И зошто да биде државна институција? А мора ли да биде тука во Македонија? Не мора да биде во Македонија, во моментов тој работи за одредени странски институции од Македонија, и тоа за мене како мајка особено сега е многу поволна варијанта.
Меѓутоа нема да можам веројатно да го спречам ако одлучи да проба да живее, да се опроба и некаде надвор, а би сакала да остане тука. Би сакала зошто да не, и еве барем на овој начин, поврзувајќи ги некои глобални тенденции, но овдека новија простори, проектите кои тој ги работи се однесуваат и на Македонија и на Балканот. Не е директно инволвиран во политиката, меѓутоа има некакво влијание. Има аспирации? Нема аспирации, него иако и јас и неговиот покоен татко сме долги години во политиката, тој е правник исто така како мама, по вокација, а се занимава со она што можеби повеќе вие сте информирани, инволвирани со мониторинг на рейтинзите на политичките партии, на изборните процеси, анкетите, следењето на јавното мнение, не само за Македонија, така да за една реномирана институција, а директно нема ниту инспирација, ниту желба да се вклучи во политика. Како препорака во развојната програма на североисточниот регион, на планот за овој регион, меѓу другото стои дека ако не се реновира домот за стари лица за Фирсајтов во Куманово, барем уште еден нов кога би се изградило би било добро како препорака. Хипотетички доколку вашиот син реши да не живее повеќе и работи во нашата држава, кој би се грижил за вас, за мене, затоа што јас имам еден син и не мора да имаме Паркинсова болест еден ден, а не се изгради уште еден дом за стари лица. Размислувате ли на таков начин, тргнувајќи од себе си, кога директно сте инволвирани во развојната програма на североисточниот регион? Се надевам дека ќе се изгради, особено не на територијата, дури мислам дека и не треба на територија на општина Куманово, меѓутоа на Мислите дека нема потреба за уште еден? Не дека нема потреба, меѓутоа сега постоечкиот дом ги обслужува корисниците и од регионот, па тој е еден од впрочем 2 или 3 воопшто во државата државни, неколкуте, од сите останати се приватни, се повеќе ќе биде тенденцијата во таа сфера, меѓутоа треба најмалку уште 1-2 во целиот регион. Имат одлични туристички, просторни, географски и климатски потенцијали и општина Крива Паланка, и Кратово, и Старо Новоричане, зошто да не, близу до нас, па и Липково, со се повеќе и напуштени куќи и од стара архитектура и ново изградени, баш заради тенденциите на модерното печалбарство. А кој ќе се грижи за нас, да се надеваме дека ќе имаме и доволно екипирани и домови за стари лица и соодветна здравствена грижа и заштита и нега, а да бидеме здрави и живи, да се надеваме дека сами ќе успееме да се погрижиме. Се останува. Сваќате ли колку се останува? Ве водам, не ве наведувам, ве водам до одговорот колку само се надеваме и колку само ни остана надежта. Затоа што во случај да вашиот син остане овде и се ожени, ако не е веќе оженет, и вие никако не можете во иста куќа да живеете со вашата снаа, ниту пак таа со вас, не преюдицирам кој попрво со кого, тогаш би ја дале ли куќата за зграда? И дали мислите дека би било доцна еден ден да се прашуваме после неколку години, кога веќе ќе имате и внуци израснати во тие станови, дали градежникот, проектантското биро имале лиценци или не? Сваќате колку само се надеваме и надевајки се што правиме за нашите генерации? Не знаете што прво секој одговорен човек, било кој граѓанин, особено пак некој од мој калибар кој е активно вклучен во политичките процеси, нема што да се надева и не треба да се впушти во ниеден процес, ниту на изгребана индивидуална куќа или зграда или стамбен објект, а посебно ако се бави со бизнис, ама луѓето беа принудени такви такви решенија да донесуваат. Тоа се модерни решенија. Не, може би се биле принудени да од семејна куќа да направат зграда. Меѓутоа секој одговорен човек треба да провери со кого се работува. Треба да провери апсолутно и дали има лиценца или нема лиценца, па на нас сега ни текнува. Ризиците секогаш постојат. Само после некоја трагедија на нас ни текнува дека треба некого да провериме. Ти веруваш, одиш во предпријатие, уплаќаш за 2 стана, да се спасиш, дали себе, дали снаа, дали син, дали зет, нели, да не живеете во нетрпеливост,
денешна што се појавува во семејното јадро е сосема разрушено. Па добро, сега дело тоа Нема неделен ручак во 15 часот. За жал некои такви традиционални навики се напуштија или да главно се напуштаат. Одите во предпријатие кое што после некоја трагедија се испоставува дека е несериозно и дека нема лиценца. Тоа е и несериозно, трагично, поразително, алармантно и реков можеби ова повеќе како поговорка јазична што кога ќе употребам се надевам или верувам, или тоа сега не само што се надевам, туку тоа верувам. Различни работи. Сега и верувам и убедена сум. За жал преголема е цената што ја плативме на вакво од надеж да поминеме во верба и во определба, во цврста определба. Сега имаме институционална, партиска, политичка, општествена, дека веќе нема овакви работи да не се случуваат или барем се ќе сториме да не се случуваат. Има тука милиони пропусти на многу генерации, на многу структури, на многу одговорни лица, во многу институции. Прескапа цена плативме, се надевам дека барем ќе вреди поуката и дека во сите сфери, не само во угостителството, казината, дискотеките, ноќните клубови, туку, впрочем, тоа се прави или барем се обидуваат да го прават тоа во моментов во институциите, во сите сфери. И онаму, каде што во сферата на тоа значи верувате во сегашното раководство барем кога вели, кога тврди дека ќе има истрага и дека сите ќе бидат доведени пред лицето на правдата, барем тоа? Верувам во добрите намери, а сега кредибилитетот на правосудните органи и на другите, тоа е пак друго прашање. И патот до пеколот е поплочен со добри намери. Така е, меѓутоа верувам. Верувам особено во ваква дека навистина нема толку нелуѓе и во било која институција дека сите ќе дадат се од себе. Сега, начинот на кој се води во моментов, барем истрагата, за жал покажува и пристрасност, и селективност, барем во првите моменти. Немојте сега да кварите впечаток од вчерашната средба Филипче Мицкоски си подадоа рака. Тоа е одличен начин секогаш треба да се разговара. Јас сум баш поборник секогаш и за се да се разговара. Дури слова ми важам за некој што премногу зборува, меѓутоа тоа го правдам дека јас заработувам од одговорење, впрочем и правото, и адвокатурата, и политиката, некогаш и тоа што бев ваша поранешна колешка и новинарството и радиоводителството е поврзано со зборување. Меѓутоа, да се вратам на поконкретната намена и целово зашто го говорам. Особено во секојдневниот живот, вие ги споменавте, семејните релации, партнерските релации, политичките, партнерските, конкурентските, разговорот е единствено средство. Ја не знам зашто утрово слушав на некоја утринска програма како одредени слушатели дури се бунтуваат што има да разговараат позицијата и опозицијата, на овој начин нашиот лидер Венко Филипче или представникот, лидерот на опозицијата се обидувал да му го намали кредибилитетот или позицијата на премиерот, на представникот, на лидерот на позицијата. Напротив, дури ова е... Престанете да гледате утрински програми и не дај Боже да се јавувате во нив, ве молам. Не се јавувам, меѓутоа попатно се слушаме, а и треба понекогаш да се слуша, можеби тоа не е мерило, меѓутоа тоа е показател дека некому тоа му е чудно. Чудно е зашто ретко се случува. Треба да биде навистина секојдневица, па да не биде воопшто чудно зашто дошол лидерот на опозицијата на консултација, разговор или во овој случај стратешка консултација за стратешки цели кои нема во кој правец ќе не се движи државата и исправувањето со стратешките проблеми во сферата на здравството, на урбанизмот, на економијата, со цел да независно од тоа кој е на власт или опозиција, како се менуваат политичките гарнитури, одреден правец ова држава, ако сака да опстане, ако сака да биде потенцијално место во кое ќе се развива и ќе гради својата иднина, вашиот син, мојот син, останатите синови и ќерки, нашите деца, мора да се разговара и мора секој да даде се што може од себе и придонес. Дури ова е нескромен потек на нашиот председател Венко Филипче, бидејќи нескромен би кажала, бидејќи некогаш би, ако се гледа чисто како да кажам, да се пресметува со политичките ефекти, би си ги задржал одредени добри идеи, концепции и планови за некој следен циклус на избори, парламентарни, не знам, па тогаш да настапиме пред бирачите. Понекогаш, во вакви клучни моменти... А политиката не е ваша таштина? Така е. Треба државните интереси... Така е, ама не е така.
Да е така, ама не е така, во овој случај е така и затоа не се пресметувало да се поентира политички. Ако е навистина Да. Филипче за политички диалог и за подадена рака, тогаш нема што да ги вади, да ги прикажува, да се кае зашто ги извадила дутите од рака. Не се кае, јас ви кажувам. Следејќи ја токму оваа утринска програма, дојдов до такви сознанија дека некој можеби би калкулирал, некој тоа му пречи, а некој за мене беше фрапантно зашто нашите граѓани се чудат и се изненадени за таков политички диалог меѓу политички неистомисленици. Би го направил ли тоа Заев, што мислите? Апсолутно, би го направил. Да. И исто имаш обиди и од негова страна. И јас мислам дека не. Не, јас не мислам дека има, не знам сега вашата перцепција лична каква е за нашите поранешни председатели кои да се, меѓутоа нема некои драстични, сега се разбира различни менталитети, различни личности се, различни преференции, бекграунди, образовни, животни, искуствени, меѓутоа нема некои крупни разлики, главните идеолошки тенденции, цели се исти. А тоа Само што више не ударамо се у грудима нашим. Па добро, да, сега во градите и се надам дека подобро ќе поминеме, барем што се однесува до градите. Впрочем имаме лекар. Раска се горе Ако е ништо друго. за политику. Да ве прашам нешто конкретно. Кој беди? Наши или ваши? Не бе види сега што е работа. Работа е што Или сви су наши, само некои су малце пише наши. сви сме наши. Да. Пази се за комунистку збориш. Дали прашува се горе, вика бе, ми на Русију во зависимо санкции не ги извезуваме наши работи таму ради Америку. Така. А сега Америка ни стави 33% Царина. царину. Па мили смо глупи или што е работа? Па не сме глупи никако, меѓутоа не сме моćни и сме дел од општите трендови кои некои големи моćници ги наметнуваат. Не знам, времето ќе покаже, еве, нашата сегашна власт заговара некакви предлози со кои ќе го надитри нивниот пријател Трамп, нивниот добар пријател, потоа ако слушаме нашиот премиер, дека ќе предложат да се откажеме од царините и ние и тие, и дека тоа би бил добар потек. Ако биде усвоен, би било добар потек, меѓутоа да видиме, времето ќе покаже. Да. Идете ли у театар? Да. Омилена представа. Уф. Не би можела да кажам омилена, меѓутоа може да кажам прва која ми оставила впечаток, не само заради тоа што ме потсетува на добрите детски години, туку што на известен начин учествував како некој вид статист, бидејќи јас сум ученик на покојниот Живко Пешевски, бев член на драмската секција во Домот на пионерите и сега прва што ми текнува и што ми оставила впечаток во тие мои први чекори, да кажеме, во глумата во театар, се Сојтарии. И ненадмирливите Шипе и Живко, и во тогаш авангардниот простор на меѓусцена, на холот, сум ме гледала и во некој друго издание, меѓутоа дали заради возраста, дали за некои први, Сојтарии би ја издвоил. Јас имам за вас една плоча од рокери Смораву, од нашите пријатели кои прават редовно берзи на плочи. Нема сега да ви ја дадам, ќе тргнем затоа што паковката не е тука, ќе ви ја дадам подоцна. А вие уживајте ако треба вода. Мога си од Зорицу Брунцлик да го донесеш синглку да се ради бој на кос. Позната ми од негде. Кога сме кај театарот, Треба ли за пиење за едење нешто? кога сме пред да не послушате, кога сме кај театарот, бидејќи ме прашавте, и реков дека не давам, ретко давам ветување, а сега ќе дадам едно крупно ветување, кој можеби некому ќе му делува преамбициозно. Не политичарство. Не политичарско, на човечко и на тема театар. Јас се надевам дека Куманово ќе добие нов театар, а не адаптиран меѓу театар, меѓу две училишта, бидејќи колку и да го направиме најидеално решение, толку се просторните можности. Се големи избори. Јас би, доколку јас бидам избрана за прва, како ќе се каже, мајка на градот, ако се татко би требало мајка или не е битно, градоначалничка прва, бев прва председателка на советот, додека не бев избрана, немавме жена председател на советот. Ако бидам кандидирана од партијата и избрана од граѓаните за градоначалничка на Куманово, еве јас прво ветување јавно и пред граѓаните давам дека ќе направам, ќе дадам се од себе да добиеме на крајот на
Земјиште за нов театар. Доволно Не само земјиште, да почнеме со тоа проект и се, меѓутоа дека ќе направиме напори Куманово да добие театар како што заслужува, а тоа би било нов театар, а овој исто така нека биде младински театар. Ве нека држам биде- за збор. Морам да иду горе, почнав со да се дизав, ќе га враќале Бајдена. Поздрав. И пак рековте, се надевам дека ако бидам избрана. Колку време театарот е? Колку време? Дали треба граѓаните на Куманово, ајде, на најголемата општина, Така. што е уште пострашно звучи, да се надеваат дека и само да ви кажам, овие пред нас требаше тоа да го завршат. Повеќе од 7 години се реконструира, дали е кровна конструкција, Така. дали воопшто целиот театар. И да дојдеме до, не сакаме повеќе да доаѓаме во ситуација некој да се надева или некој да ветува. И покрај тоа што немате многу утки во вашите лични ветувања. Барем како председател на совет. Меѓутоа, ингеренциите, надлежностите, па и на еден градоначалник, не се во рамките на реконструкција на театар, тоа е на државно ниво. Така е, меѓутоа во приоритизирањето на проектите и лобирањето и Вие треба да сте добар менаџер и лобист. И така, и имплементацијата на средствата што ги добиваме од централно ниво, можеме да ги пренасочиме средствата. Еве, например, сега Зошто не сте ги пренасочиле досега? Не се ни сеќавам дека прв пат кога имавме покрупен дел од средствата ги насочивме во крпење на дупките или враќање на долговите на предпријатијата. Еве сега кога актуелнава влада се обидува да помогне, иако е тоа дискутабилно колку е тоа, колку ќе ни се врати како бумеранг со тој унгарски кредит, меѓутоа ете, одреден корпус на средства се слејани за општините со проектите. Нашиот градоначалник и актуелнава власт, актуелно мнозинство, одбра да биде повторно таа индустријска зона. Се разбира дека тоа е многу важно, економскиот развој, привлекување на домашни и странски инвестиции, меѓутоа еве тука кај се преференциите и каде е размислувањето во сферата на културата, на анимирањето на младите луѓе, на задржувањето на луѓето, така да сметам дека во простор и на искористување на национални средства и на некои нови стратешки документи во сферата на регионалниот развој, а и во аплицирањето на странските фондови. За жал, тоа ќе кажам, тоа не е само случај со овој градоначалник, можеби и со предходниот и предходниот, општина Куманово не покажала доволно капацитет во сферата на аплицирање на проектите од ИПА програмата и другите донаторски. Мислам дека тука баш сериозно треба да се работи и на човечки капацитети и на подготовка на проекти, бидејќи понекогаш, тоа го говори моето искуство и од невладиниот сектор и од оваа 16 годишна работа во регионалниот развој, е на вистина прашање на денови, и ако имате готов проект во ФИОКа, го вадите, аплицирате и баш се случува прв дојде прв услужен понекогаш, ама не треба да биде тоа случај на адхок решение, туку на стратешка определба во градењето на капацитетите и на тимот со кој ќе се работи во општината. Имаме цел сектор. Кожата ми се ежи кога ќе слушнам градењето на капацитетите. Добро, обучувањето, едуцирањето. Да, многу е тоа. Знаете како звучи, како нешто без Освободувањето да не бараме сега се синоними, ве молам, но кој градоначалник тогаш би имал она што французите го велат savoir faire? Кој би знаел како да прави, односно да биде лобист, да биде менаџер, ако велите дека овој не е, пак за политиката. Доколку беше избран Оливер Илиевски, зарем вие лично мислите дека тој би бил добар лобист? Или само треба да е ваш истомисленик и од редовите на вашата партија? Знаете зошто ве? Знаете зошто ве? Сте следели неговата програма, а друго ниту еден. Ништо не ме интересира copy-paste програма. Па не доби шанса, ниту тој, ниту ние. Ако е на англиски social service, to support social service, тука во развојните програми се преведува како поддршка на социјалните предпријатија. Ужас, невиден. И тоа не само за лингвистите. Ужас. Што значи тоа поддршка на социјалните предпријатија? Знаете зашто ве прашувам? Ако е од редовите на вашата партија, директорот на јавното предпријатие Чистота и зеленило, вие
се разбира дека наративот што ќе го имате по медиумите и на јавните настапи е дека ќе го охрабрите неговиот потек за набавка на уште, не знам, 70 подземни контейнери, а доколку не е од вашите редови, вие што ќе потенцирате во медиумите? Дека е најголема глупост во време кога имаме толку многу дупки по улиците. Објаснете ми, ве молам. Не знам како кога седите вие работите на советот, меѓутоа овој состав Многу ја следам. Овој состав на нашата опозициона советничка група воопшто не настапува строго партиски, строго опозиционо, исклучиво ако се идеите од наша страна тогаш се добри, ако од страна на мнозинството не е така. И тоа сме го докажале многу пати. Со тоа што неколку пати во овие 4 години го гласавме буџетот, дававме поддршка на програмите, сме давале поддршка на сите оние проекти, значи Штом сте дале поддршка на катна гаража, Тина, вие давате поддршка на се. Не, сме дале, воопшто прво не сметам, реков како времено решение, тоа беше добро решение, меѓутоа требаше да биде времено. Тоа времено, тоа изгледа или па различни поими имаме за тоа што е времено. Сваќате дека ми како граѓани испаштамо ради времени решенија или некој што нега е мора сега на Кумановски. Добро. Кој највише испашта? Секој граѓаните се разберат, а граѓаните така. Сите ние впрочем сме корисници на тие услуги и на тие јавни предпријатија и на тие дали времени, дали трајни, добри или лоши решенија на соодветна локална самоуправа. Затоа сметам дека е време. На вистина, како што кажавте пред малку, тој мерит систем, кога го цитиравте, верувавме премиерот, излезе лидерот на опозицијата, меѓутоа кој да го кажал, реков повторно. Не, мене ми се допаѓа што вие мислите лично дека и двајцата лидери на најголемите политички партии би можеле да кажат такво нешто. Така. И мислам дека тоа е тенденција на сите современи политичари кои главно во таа сфера би требало се фраерски е некако да ги задржиме младите. Што, ама не само фраерски, меѓутоа тоа е нашата иднина, се разбира, не можеме ние да бидеме кочница на некој природен развој. Ама и флоскула е. Така, и флоскула, меѓутоа ако сакаме да обстанеме, затоа што природен процес на изумирање, рековте, еве вие веќе сте размислувале. Јас не сум размислувала, се уште не избегнувам во рамките на професионалниот живот и на рамките на политиката, да, за овие решенија, меѓутоа се уште ете некаде јас би се нашла во моите пензионерски години ако ги доживеам, затоа што како што кажал еден наш уметник староста, можеме и не мора да се дочека, да бидеме среќни да ја дочекаме, да бидеме здрави, да се грижиме за себе, ако не можеме да се грижат соодветните институции, меѓутоа се разбира дека треба да биде еден од императивите да се обидеме, ако не сите, голем дел од младите луѓе да задржиме или барем да имат опција, да имат избор, да имат младите лекари избор, да одат, да патуваат, да се образуваат во странство, меѓутоа да имат достојни, солидни услови и овдека да можат да работат, затоа што да има и кој да не лечи сите нас, не само возрастните, и помладите, и оние што ќе останат. Имаше позитивни примери деновиве, реков јас како поранешна колешка и сум пасиониран следач на телевизиските и на интернет програмите, имаше добар пример, мислам некаде во Прилеп или не знам каде што млад лекар кој завршил сите можни специализации, обуки, едукации некаде во странство, еве сега се вратил во Прилеп и работи, дошол да врати на татковината тоа што вложила барем во почетното образование, и тоа е добар пример, меѓутоа не треба да се задоволиме со индивидуални примери, туку државата стратешки, системски тоа мора да го стимулира. И тоа до некаде се прави. Со известен бој која држава, Тина Сабајле, па и јас сум пасиониран следач на програмите. Која држава во Куманово има недостаток на инсулин? 10.000 инсулински корисници имаме, од кои што 10.000 диабетичари, од кои што 4.000 се во Кумановскиот регион, во Липковскиот, ајде да не речам во североисточниот регион, 4.000 зависници на инсулин кои се принудени сами на себе се оставени. Нема тоа врска со Мицкоски и со Филипче? Разберам Со што има врска? Да ги најдеме врските и да не ги злоупотребуваме.
Инсулински корисници немаат инсулин. Вика, се снаоѓаат, одат во Србија од роднините или земаат од старите резерви. Ние не знаеме. Лоша здравствена политика, лошо планирање, лошо менаџирање. Па све лошо. Тоа е како што говорите, ако да не говориме за сложени операциони захвати, ова е нужност, да, Инсулин, нужност. Елементарно така. Друго, индустријски точки, рак рани на североисточниот регион, лојане, рудник, на што беше? На хром. Така е еколошка катастрофа. На хром, тораница. Видовме што се случи сега со водата. Така. Па, ајде сега, сме го гледале ли филмот Ерин Броковиќ? Да. Да. Замислете се во улога на Ерин Броковиќ. Не само затоа што сте убава како Џулија Робертс. Не само затоа што сум правник, ја мислам. И не само затоа што сте правник, и не само затоа што сте работеле како новинар. Еве како Ерин Броковиќ. Се вработувате во компанија и да доаѓате до фрапантни сознанија, така е. Како дојде до фрапантните сознанија? Па, слушајќи ги маките на луѓето, така е. Не. Како ги обелодени работите во компанијата, се сеќавате? Најде свиркач во компанијата, кој што ги даде црно на бело. Кај нас се уште, вие како правник може тоа да го кажете, материјалните докази имаат? Институционализирани и поимот свиркач и кај нас има веќе, има примери, не толку се разбира како во западните демократи, меѓутоа има такви, и тоа веќе има законска основа каде што има свиркачи или доставувачи на информации кои има се потоа привилегирани во процесите. Ајде Ерин Броковиќ, како би ја решиле вие? Не треба да чекаме ние некој Ерин Броковиќ да ни се појави, тоа е. Па кого да го чекаме? Не, реков повторно, системски, секој во рамките го чекаме со години. Не, ако го чекаме, можеби нема да го дочекаме, системски секој да си ги преземе своите обврски, своите ингеренции и да си ги обавува совесно, одговорно и никако подкупливо, никако корупцијата да биде примат, никако некакви лични преференции, личен просперитет, туку секој оно што се кандидира, ова делува баш како флоскула и како класична политичка пропаганда, меѓутоа навистина сум искрено убедена во тоа, дека во политиката треба да учествуваат луѓе прво кои сметаат дека имаат што да пружат и кои знаат, умеат или ќе научат во текот на политичкото активирање, меѓутоа пред се со чист морален кредибилитет. Никако луѓе кои имаат дамки, товар зад себе, матни сделки, матни искуства во професионалната кариера, па дури и во некакви младешки активности или не знам што, оставам простор, луѓето созреваат, се минуваат, ама нека докажале, а особено рак раната на општество, корупцијата, митото, по лесниот начин преку кривини, тука сме одговорни сите ние, не само, значи, за мито и корупција не се одговорни само тие што примаат, туку и тие што даваат. Тој ментален склоп дека за да отидеш на операција или да завршиш, не знам, некоја вообичаена, нормална процедура административна, дека мораш барем да потуриш, не знам, бомбонјера. Зошто? Па Мицкоски со бомбонјера кај на инаугурација, кај Трамп беше, па што бомбонјера? Па тоа е понтон. Дозволиво, до 100 евра, не знам како дозволиво. До 100 евра дозволиво. Дозволиво. Меѓутоа, нека не биде тоа мотивација да бидеме сериозни. Реков, не заради тоа што јас. Многу пари направија луѓето, Атина. Многу пари, еве, сега ја минимизираат штетата за 600 валентен хром у воду, зборимо у Тораницу, а Тораница е Тораничка река, ово што се деси, иначе е у североисточен регион. Ете, за тоа зборимо. Воопшто многу малку се работи на полето на заштита на животна средина. Таму кај што работам сите овие години во североисточниот регион, имав можност да работам како техничка поддршка на регионалното справување со отпад, менаџирањето, проект за кој сигурно се слушнале, кој за жал ке слави веќе 15 години. Само сме слушнале. Да. Дали сте виделе? Да. На секунда, јас имам ножици, кроечки, така. што имам лозје, кој има лозје. Така, знае да крои. Да, знае да крои. Дали знаете како се вика оваа боја? Ова е виолетова боја. Или јас сакам на англиски? Да, не знам на англиски. Знае, Ќе го корешката прашаме наша. Зоран. Purple Rain. Rain, Purple Rain, така. И сакам да ја подарам на гостинката како боја на кралевство, а вие веќе имате Божје име и така како боја на достоинство. Се надевам ќе останете достојни и доколку станете градоначалник, ве држам за збор за театарот и ќе подкривам уште малце.
Ви благодарам, прекрасен е цветот. Еве, овој жолт И цвет. така сега е времето на Ќе го лавлињата. подарам на домаќинката. О, Како жолта боја за нови почетоци, што твојот е веќе успешен, и боја со која се посакува уживање. Ти посакувам уживање, ќе го Фала земам. многу. Добро, значи едно за вас и едно за Вицето. Још 5 минути имате. Поздрав. Ви благодарам. Срам. Колку треба мал гест за да се предизвика убаво чувство и еве денот да биде разубавен. Еден цвет, Како сте опасни сте. Ова е од едно за вицето го премолчавте. Опасни сте. не го ни слушнав, а и не знам што се однесува. Така. е. Меѓутоа одушевена Нели, сум, цвеќар- одушевена сум од цвеќето, од Цвеќарница амбиентот. мерси. Секогаш со нас. Благодарам. И посебно лалето така ме пленува секоја пролет. Да ве прашаме уште нешто, може да го ставиме во Така во е. вода да не Така, ни. да биде свеж. И понатаму. Кога ви доаѓаат гости од зборуваме Куманово 21 век 2025 година. За оваа година зборуваме. Добро. Ви дојдат гости од пријатели, роднини, Добро. ви дојдат гости кои можеби и никогаш не дошле во Куманово. Каде би ги одвеле? Не зборувам за североисточниот регион. Ајде локално, во Куманово, што би им покажале? Читајќи Добро. инспирирана сум од новата инвестиција, односно новото вложување во градскиот плоштад од 130.000 евра за да се разубават или реконструираат, реновираат фонтаните Фонтаните. пред градскиот базен и на плоштадот. Еве, ако не се реновираат до тогаш, што би им покажале? Каде би ги прошетале? И пеш, и со кола. Па, најпрвин како еден од градовите кои располагаат со термална, со минерална вода, би ги одвела до комплексот вруќа вода или бања или како и да го наречеме, кумановски, македонски. И порано и сега, се уште е убав, сега е доразубавен откако се случи таа денационализација и тоа се разбира сега, не сите имаме исти вкус, можеби некој би го направил на еден начин, друг на поинаков, меѓутоа е убав комплекс и мислам дека би ги прошетала, но до тука, до чешмите, иако и они не се многу репрезентативни, и тоа треба да се Да се надеваме да го искористам. Па да се надеваме дека нема да врне па Така. да се направи повторно Не, езеро на сак- патот што води до таму. Сакам да кажам дека до тука не понатаму на оно долгогодишна Куба не, а? руина Куба. Не. Тоа беше мој проект, моја идеја, бидејќи бев и претходно еден од натепартиските кандидати за носител на позицијата градоначалник, не добив шанса да Каква да идеја? за ревитализација повторно и на хотелот Куба и на базенот и на се, меѓутоа со решавање на сите претходни правни Знаете пречки дека и така. Бисерка беше во што беше? Во што беше Бисерка? Во стечај, во што? Да, стечајна Судски постапка, процес. дел од тоа се разрешува, дел меѓутоа не потребно е тоа, и тоа е па друга рак рана на општеството, на судскиот систем, зошто толку многу траат тие стечајни постапки. Зошто децении и децении за да се доведеме до тоа пред некој ден дури да се сруши, забот на времето го уништете тој. Можеби не би се реновирал нинаку, тој веќе беше истрошен хотелот Куба, меѓутоа да бидеме сведоци дека еден хотел кој беше гордост на нашето детство, на нашата младост, кој доаѓа луѓето од цела Македонија, од Јужна Србија, на музика, на престој, на одмор, да се сруши, така неславно да заврши, но да пак реков, еве, излезе дека ми узречица, што би рекле србите, да се надеваме, Да се надеваме. така, меѓутоа не да се надеваме. Јас кога се надевам, тоа на тој начин ги кажувам и своите интенции, дека правам ваква резерва и ваква задршка со зборот да се надевам или се надевам, затоа што се уште не е определен ниту кандидатот на нашата политичка партија, ниту на конкурентските партии или некои нови независни кандидати. Тоа што ќе победи, се надевам и убедена сум и верувам дека ќе победи најдобриот, Социјалдемократскиот сојуз секогаш ги И има пак тој политички реши. Граѓаните ќе си го кажат своето. Граѓаните секако треба да го кажат своето и нормално ќе го кажат. Тоа е впрочем целта, причината на демократијата. И граѓаните, реков на последната седница, можат некогаш и да сгрешат и да бидат прелажени и доведени во заблуда, ама може еднаш, може два пати, три пати, никако. Ама никако, да не си спијат на уво тие што си спијат на тоа уво, дека ќе бидат потрет пат прелажени, нема да бидат. Или тие што ги прелажали еднаш два пати, ќе се реконструираат, реформираат, иако не верувам за вака кусо време, према менталниот склоп не може толку брзо да го променат, или ќе дадат доверба на
докажани, кои веќе покажале солидни резултати или на некои нови имиња, нови лица. Вака соработувајќи и во областа на политиката, особено во сферата на регионалниот развој со околните држави, имавме добра соработка со Словенија, со регионот Литија, има и со некоја размена како претседателка на Советот, имав прилика да престојувам во повеќе општини и во Хрватска и во Словенија. Таму се повеќе тенденција на независни советнички групи, на интересни групи кои тотално немаат врска со политичката слика на централно ниво. Туку се автентични, автохтони, таму ако се работи, например, за простор кај што има повеќе планини, езера, таму се развива туризмот, велосипедизмот, брендирање на печурки, на автохтони дрва, пеперутки или не знам што, значи специфични интереси. Некогаш се тоа политички партии, некогаш се само локални иницијативи, некогаш се поединци. Ние имавме таков случај на минатите избори, меѓутоа недоволно профилирани или недоволно искусни, па ете не зема ниту еден советник. Јас верувам дека на овие локални и на сите средни локални избори се повеќе ќе има и такви соодветни иницијативи. За тоа ми влева надеж и ми дава верба и овие протести се повеќе гласни и на младите и на граѓаните, и кога има немили настани и воопшто за разни аномалии во општеството, дали се од урбанистички карактер, еколошки. Тоа верувам дека ќе биде артикулирано уште нови локални избори, што го поддржувам. Можеби делува нелогично како припадник на робусна, што би кажал нашиот омилен израз на нашиот премиер, голема политичка партија, дека би требало по дефолт да сум противник на независни индивидуални иницијативи. Не, сметам дека тоа е здрава, корисна конкуренција и дека тоа ќе биде значаен придонес во нашата локална слика, во уредувањето и работењето во локалната самоуправа. И ги потикнувам, таквите поединци, таквите групи, нека се формираат, нека конципираат програма. Нема се уште ни таква политичка сила да бидат победници, но зашто да немат представници? Тој е еден, двајца советници што ќе ги добијат, земат, што ќе се вклучат, ќе бидат драгоцено камче во тој мозаик на умови, на искусни луѓе, честни луѓе, кои мислат добро на своето семејство, на своите комши, на својата општина, на својата мала, и сите заедно ќе направиме навистина подобро наше Куманово, ма не она наше Куманово, но наше на сите граѓани. Наше, ваше. Наше е на сите Кумановци. Одедно просто прашање, каде би ги одвеле гостите од странство, што би им покажале? Гледајте докаде ме доведовте. Не сте такви за да замајувате некого, не беше. Добро, Кумановска бања и што друго. Тука мора да сме најасно, не алудирам на тоа дека треба уште повеќе да го критикувате градоначалникот. Куманово, па би го одвела, ако е во времето, би ги одвела на градскиот плоштад. Во некои од нашите кумановски локални кафеани имаме автентична, добра храна, на кумановски мезелук, на суџук, на други специјалитети, на добра музика, добар хумор, на представа, зашто да не, ако е сезона, денови на комедија, на некој концерт, можеби во околните некои природни ете, например, омилена дестинација од мојата младост ни беа излетите во сферата на градиште. Зошто да не? Природа недопрена во Скачковце, во Доброшане, можеби поблиско Билјановце. Да се надеваме, Атина, дека не ве нервирав повеќе од советникот Зоран Петрушевски во овој подкаст. Воопшто не ме нервиравте, напротив, многу пријатно се чувствувам и многу жалам што вашиот колега ни најави дека сме при крајот, така да со задоволство би присуствувала на некој второ предложение. Па ке има, кога ќе станете градоначалник. Кого посакувате да ви биде опонент од овие ВМРО-вци? Па, да ви кажам, немам некој посакуван опонент. Имате ли некого? Не, немам посакуван опонент. Искрено, што би кажале кумановци, не им се плашам на ниту еден. Не сметам, не ги подценувам, секако. Сите има сигурно добри кандидати од ВМРО ДПМН, па дури од знам, можеби. Зашто така рековте? Па дури од знам. Па затоа што тоа... Па добро, еве и они су партија, дури... Па да, дури тие. Па прво, доскоро не беа ни партија. Тие ни се представуваа направи како движење, како ние не сме политичка партија, ние сме поинакви, ние сме од граѓаните, ние сме нешто ново, автоктоно, на крајот од движење политичка партија знам. Сега што се движење, партија, граѓанска организација, добра идеја, лош обид, промашен обид би кажала.
Впрочем, не може, јас прво во принцип не поддржувам нелојални луѓе, не поддржувам предавници, а голем дел од таму се наши поранешни другари кои не предадоа, кои ја издадоа идејата, другарството, заедничките напори. Има и ново зачленити луѓе кои не се бавеле со политика секако, но голем дел се наши гласачи, наши членови, наши лево ориентирани со кои делевме исти идеали, исти идеологии, исти напори, беа некои заведени, некои заблудени, некои сигурно од клиентелистички, од лукративни причини, времето ќе покаже кој бил во право. Се надевам дека секи си дојде на свое место и дека и тие таму членови ќе се најдат таму кај што има местото, ако се левичари во левичарскиот блок, ако се десничари, како нашиот градоначалник кој се уште лута. Светски тренд е, ако не светски, европски, десничарите секаде победуваат. Па Куманово секогаш било посебно, уникатно, оригинално. Забележав дека малку шетав по вашите поранешни подкасти и еден од вашите поранешни гости, а од конкурентската партија, кажа, и ми е драго што тоа го знае и го потенцира, и јас ќе го потенцирам, дека ние левичарите се гордееме со тоа што уште 1920 сме победиле. Така е, јас сум особено горда што живеам во град што во тогашното кралство Југославија меѓу малкуте комунистички општини, Куманово беше црвено Куманово, еднаш победило, па тогашното кралство ги поништило, пак победило, имало председател на општина комунист и тоа било таков авангарден потек за тоа време, значи таков потенцијал поседувало Куманово уште 100 години назад, така да левичарството овдека има длабоки корени, добра традиција, со попатни грешки, кружниот тек го Искачате ми од кружен ток, овој ни е нов кружен ток куде автобуску станицу, не искачајте од кружен ток. Понашате се како да не сте шофер, уствари па и не сте. Па јас сум возач со дозвола кој не ја употребува. Веројатно ми е доцна, а можеби па и никош не е доцна. За сега добро се снаоѓам и пешки, а имаме релативно Кад ќе бидете имаме релативно добар ефтин такси превоз и бесплатен јавен превоз во моментов. Зашто ова иронично го кажавте и бесплатен јавен превоз? Па така е во моментов еден од круцијалните проекти со кои се горде сегашнава позиција е бесплатниот превоз. Ние не се согласуваме, прво ништо нема бесплатно никаде, па ни кај нас, па ни во нашава општина. Пресметките и ние, ако не некој друг, нема да кажам времето ќе покаже, ние ќе покажеме колку тоа всушност чинело и колку тоа исплатливо, делува на прв поглед на вистина привлечно, се што делува бесплатно за широките маси е привлечно, меѓутоа дали е целисходно, колку пари се потрошиле, дали ја постигна целта намената, ќе покажат анализите и ние ќе ги презентираме во соодветно време. Ајде, да се договоримо нешто. Ајде. Кад ќе бидете градоначалничка, ќе ве возив, ќе имате шофера, прво тој, друго, ќе се борите да изградите нов дом за стари лица, не за сами, не за нас. Не за нас сами. Не за нас. Има време за нас уште. Има време за нас. Ќе се борите минимална плата стварно да биде 500 евра. Ќе се борите да се реконструира театар. И да изградиме нов. Да се изгради плюс нов. За пионерски дом не ве прашуваат, другарка Атина. Јас сум израснала во тој дом на пионери. И да ме прашате, и да не ме прашате. Не ве прашуваат. Знаете ли зашто? Со сето срце ќе се заложам да биде ревитализиран. Затоа што ризикујушен пут да ми кажете да се надеваме дека и тој ќе се изгради. Вака добро ми предочивте таа флоскула ќе ја isfрлам. Ве молам. За лошо делува, а тоа ми е всушност ограда од тоа дека не зависи се од мене и дека се уште прво не сум кандидат официјален. Се трудам од своите петици да еве добронамерно ќе го прифатам како забелешка. Значи, ако јас бидам, не само што нема да се надевам, туку ветувам исто така дека неразрешениот статус на поранешниот дом на пионери ќе биде разрешен. И се надевам дека тоа ќе имам можност јас да го реализирам, повторно да биде некој вид на центар на детско творештво, кој нема да се вика можеби дом на пионери, но повторно ќе се однесува на најмладите, каде што како и ние пред многу години, децени наназад, ќе ги направат првите чекори во сферата на творештвото, дали тоа спортот, забавата, едукацијата, секции, сите се сеќаваме на нешто драгата Картеша. Да, сега се некои нови форми, сега се проекти, И све ќе биде, ви левичари опасни сте, и све ќе биде бесплатно, и све ќе биде за наши деца
да најдемо млади таленти, да имамо Така. културно-уметнички друштва, Не, така е? се имаат работи што се бесплатни, се има работи што не може да бидат бесплатни и ние левичарите се реформиравме и не сме веќе така наивни ниту идеалисти и впрочем секое движење, секоја идеологија се адаптира на новите текови, на новите потреби, на новите време, се има работи кои апсолутно имаат цена на чинење и кои секогаш ќе морат да се платат, а се она што може државата како социјална држава со левичарска тенденција, либерална тенденција, се што може да им го возможи бесплатно на граѓаните, меѓутоа од ресурси пак е тоа од парите на граѓаните, ништо не е бесплатно. Пак е одложувањето на граѓаните во буџетите, Од нас давачки, за нас. од нас за нас, меѓутоа да биде баш за нас. И на крај, а не во ние нечии против џебови. вас. Зошто е на крај ние против вас? Ќе продолжиме во вториот подкаст кога ќе бидете градовен Ве држам човек. за збор. И вие новинарите треба да држите збор, не само ние политичарите. Па, држимо га ми. Се гледаме. Често. Така е. Ми беше задоволство и се чувствувам многу пријатно.